Невработените граѓани ќе имаат можност да посетуваат бесплатни обуки за стекнување на компјутерски вештини. Агенцијата за вработување склучи договор со Мегасофт Плус од Битола за изведување на обуките за невработените од Пелагонискиот регион, кој покрај Битола ги опфаќа и Прилеп, Демир Хисар, Крушево и Ресен. Обуките се финансирани од Европската Унија во рамките на проектот за поддршка за вработување на млади лица, долгорочно невработени и жени. Воедно ја користам можноста да ги охрабрам сите невработени лица, млади до 29 години, долгорочно невработени жени, кои се активни баратели на работа, да дојдат во Агенцијата за вработување во Битола или пак во центрите за вработување низ Пелагонискиот регион, Прилеп, Ресен, Темир Хисар и Крушево, да изразат својата спремност и заинтересираност и да се вклучат во бесплатните обуки за компјутерски вештини. Истите можат да бидат на основно ниво, базично, односно стандард ниво и напредно ниво. Обуката ќе се врши од септември 2015 до декември 2016. Моментално работиме со две групи во Битола и една група во Прилеп. Значи, уписите се во тек, тие се уште се пријавуваат. Имаме групи што сега се евалуираат во агенцијата за вработување. Ке може да се пријавуваат за посетување на курсеви од основни вештини, меѓутоа и ке има напредни курсеви. Значи, ова е можност да им кажам на помладите наши невработени сограѓани, дека можат да се пријават и тие, затоа што ќе можат да се подготвуваат по програма за посетување на овие обуки од ЕЦДЛ полагање испити. Значи, тие по завршувањето на овие курсеви ќе бидат подготвени да можат да полагаат меѓународно признати сертификати од областта на информатиката. Програмата е поделена на неколку нивоа. Се работи за 64 часа, курсот трае некаде околу 3,5 до 4 месеци. Тука ќе бидат опфатени Windows, Word, Excel, PowerPoint, Internet и Outlook, што е сосема едно доволно ниво за да се добијат знаења од канцеларијско работење за нашите невработени лица, кои што, рековме, немаат никакви предзнаења. Додека останатите пак, еве помладите лица кои што веќе ги знаат овие содржини, затоа што знаеме дека денес знаат луѓето веќе да работат на компјутери, ќе можат да го надоградат своето знаење во зависност од нивните желби, потреби, интереси. Тука може да бидат во предвид напредни курсеви од веќе споменатите, значи Word, Excel, Access, PowerPoint, меѓутоа можеме да одиме и во насока на графика и веб дизајн. Значи, со проектот е предвидено 2000 невработени лица да ја учествуваат во обуки за општи вештини, кои ќе им помогнат да ја подобрат својата конкурентност на пазарот на трудот и да ги зголемат можностите за вработување.